Детскиот сон. Детскиот сон е кутија златна, ѕвездено кајче што броди. Во него може се да се случи, повторно се да се роди. Облак на ноќем ветер што езди, 100 ѕвезди може да скине, и како фенер сонив на сегде да свети кај што ќе мине. Река од длабок сон што се буди, со сјај да измие чело. Потем да секне и место вода, млеко да потече бело. Елен од сон во вода да скокне, по неа долго да плови. А мрежит ко рибар искусен добар, сонцето сам да го лови. И уште што ни може да биде, сонот е предел што броди. Во него може се да се случи, повторно се да се роди.